Денес на денешната седница имавме ребаланс на буџетот, каде одредени ставки од определени ставки се намалуваат, одредени ставки се зголемуваат. Најглавно во сето тоа е бидејќи имаме ставки во програмата ЈДА, уредување и изградба на локални патишта и улици, и програмата ФА, уредување на градежно земјиште. Имаме ситуација на, да кажеме, заштеда на околу 14 милиона денари, поконкретно после завршената јавна набавка и исклучените договори со изведувачите, имаме остаток околу од 14 милиона денари и истите се прераспоредени на ставка ИА1, комунални услуги. Конкретно, тие средства ќе бидат наменети за јавното претпријатие Комуналец. Пред околу еден месец, јавното претпријатие Комуналец склучи договор за набавка на нов озонатор и истиот треба да биде испорачан до крајот на годината и ставен во употреба на почетокот на наредната година. Предвидено е и набавка на соодветна механизација во периодот што следи. Како што знаете, со Југоисточен плански район има веќе и општината има веќе набавено, во постапка е набавка на едно возило за смет, исто треба да биде испорачено до крајот на септември. А во периодот што следи ќе имаме набавка и на други возила и модернизација на јавното претпријатие Комуналец и тие средства таму ќе бидат наменети токму за таа потреба.